Пожарот во Атарот на Делчевско се уште е активен, при што се појавиле две нови жаришта, и тоа во близина, на Разловци и Тработивиште. Активен е и пожарот во Пехчево, а гаснењето се одвива на непристапни подрачја на село Будинарци. На терен и денеска е Михел Милошевски. Михел, добар ден, каква е ситуацијата денеска? Тања, за разлика од изминатите денови, ситуацијата во моментот е многу подобра во Малеше Скопјанечкиот регион. Овој рид зад мене, кој се наоѓа во тромеѓето помеѓу селото Разловци, Будинарци и Мачево, кој интензивно гореше во претходните денови, сега може да се забележи дека небото се разбиструва, дека нема повеќе чад и дека пожарникарите навистина успеале да го локализираат пожарот. Инаку овде во селото Разловци служи како пункт за каде што бугарските пожарникари ги полнат своите пожарникарски возила, од каде се упатуваат за целосно да го локализираат пожарот овде горе во брдото. Така, Михел, утринава во регионот повторно беше премиерот Заев, што порача тој и може ли да се очекува целосна стабилизација на пожарот наскоро? Пожарот, како што најави премиерот Зоран Заев, вели дека во моментот, иако се активни овие пожари, се очекува истите да се изгасат во текот на денешниот ден или најкасно на утрешниот ден. Но сепак апелира дека, иако ситуацијата засега изгледа дека е под контрола, во секој момент поради ветерот може повторно да избувне некој нов пожар, па затоа вели дека државата е целосно на готовс за евентуално појавување на некои нови пожари. Тој воедно се заблагодари повторно на сите екипи од Словенија, од Австрија, од Бугарија, како и на локалните пожарникари, на армијата и на полицијата кои учествува во гаснењето на овие пожари овие неколку дена. Заедно со него беше и директорот на Центарот за управување со кризи Стојан Чангелов, кој вели дека е задоволен од соработката која што имаат со владата и вели дека остануваат на терен се додека не се изгасне последниот пожар. Тука предлагам повеќе да слушнеме од нивната изјава. Поминавме низ планината, каде што е пожарот, каде што гори и каде што е изгорено. И навистина видовме како е целото тоа опустошено. Се гледа краевите на самите пожари, се прави обиди овде да се локализира целиот пожар, со тоа што се внатре ги изгори и на тој начин да се совлада пожар. Важно е што се заштитени сите луѓе. Најсериозен пожар е пожарот зад нас, пожарот во регионот на Пехчево и Берово. Од утринава армиски хеликоптер действува врз него, но има и многу противпожарни сили кои што се навлезени околу пожарот и верувам дека во текот на денешниот ден ќе воспоставиме целосна контрола. Така, на терен се уште остануваат словенечките пожарникари, како и новиот тим на австријски пожарникари кои доцна синоќа пристигна, кои ги заменија своите колеги. Ти остануваат на првата линија на фронтот, исто така и мештаните од околните села остануваат, но велат сите уверуваат дека пожарот е под контрола и дека се очекува целосно да биде изгасен во текот на денешниот ден. Студио.